Шест општини од истокот добија пари од Министерството за транспорт и врски за реализација на инфраструктурни проекти во рамки на програмата Декада на Роми. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски денеска ги додели договорите. Финансиската подршка е во вредност од 20 милиони денари, а средствата се обезбедени од буџетот на ресорното министерство. Средствата се наменети за реализација на проекти во општините со ромско население, со цел подобрување на условите за живот на граѓаните од ромска националност. Драго ми е што повторно обезбедуваме поддршка за локалните самоуправи со цел подобрување на условите на живот на граѓани од ромска националност. Секоја година од буџетот на Министерството за транспорт и врски се обезбедуваат средства за реализација на инфраструктурни проекти во населени места со ромско население. И оваа година преку буџетот обезбедивме 20 милиони денари и сакам да потенцирам дека средствата во целост се искористени, односно доделени се на општините кои доставија проекти согласно јавниот повик. Општините доставија готови проекти и врз основа на тие проекти им се доделени финансиски средства според утврдена методологија. Се работи за 20-тина општини и очекувам наскоро започнување на реализација на овие проекти. Продолжува силната подршка од страна на централната власт. Остануваме посветени во подобрување на патна и комунална инфраструктура, истакна на средбата министерот Бочварски. Во рамки на оваа програма од општините од истокот се опфатени Штип, Кочани, Виница, Берово, Делчево и Пехчево.